Во понеделник, во 10 и 15, стартува новата надпреварувачка недела. Традицијата кај нас повеќе во Тиквишијата да тиквишки начинци приготвуват селските стари јадења. Не, лиснати пржајки се во, значи лиснати полжави. Тебе треба битките да се расшират на чаршафче. Традиционално тиквишки е така. Исто вака како шо тегнам корта, така тегнам и тегнат баник. Да. Со спанач. Избор на најдобри рецепти во 10 и 15.